Во Шуто Оризари ја промовираме мобилната апликација Комунити, која што е апликација за граѓанско учество. Таа им овозможува на сите граѓани и на општината да си комуницираат меѓу себе, да си споделуваат информации, да си ги дискутираат прашањата што ги имаат во општината. И самите да генерираат решенија, да предлагаат решенија, да се здружат заедно, затоа што ние веруваме дека граѓаните во секоја заедница знаат што им треба и знаат како да го направат тоа. И само ни треба еден простор каде што сите ќе се здружиме и заеднички ќе генерираме идеи како да си го подобриме животот во заедницата. Комунити ни овозможува тоа да си го правиме на мобилен. Секој ден да не мора некаде физички да доаѓаме. Секој ден, како што со пријателите на социјални медиуми комуницираме, така и со општината, со другите сограѓани, да си дискутираме што ни е најбитно моментално во општината. Да си споделуваме ако имаме настани. Супер е за здруженијата кои што редовно организираат настани или општината или некои културни манифестации што се случуваат, да се споделат таму. Ако општината може да им ги информира граѓаните, ако, на пример, дел од улица е блокиран или нешто ќе се случува во одреден период на денот, да тие се информираат каде може нема да биде проодна општината во тој период од денот. Буквално им ќе користи за секојдневно комуницирање и на граѓаните помеѓу себе, меѓутоа и со општината. И она што вистина сакаме е да таа алатка Комунити биде место кај што позитивни идеи ќе се генерираат. Затоа што мислам дека сите премногу се жалиме за тоа што не ни се допаѓа, што не чини, таа ќе ни даде можност заедно со Ромски ресурсен центар, кој што е јадрото во Шуто Оризари со кое што ние соработуваме од Конект, да овозможи да се креира една позитивна енергија помеѓу граѓаните, да почувствуваме дека на вистина самите во партнерство со општината, со другите организации, можеме да си го направиме и Шуто Оризари убаво место за живеење. Avdisëm akate ko jekh nastan ko amaro ploštad, povrzimo jekhe aplikacija koja so ka ovel amenge taro baro korist celo zaednicake. Sium akate sar gradonačalnik te dav poдршка baš akava, soske džanava deka akaja aplikacija ka koristinel amenge da sar opština, te spojina amen pošukar e zaednicaja, e narodoja kova so živinela ki amari komuna, hem avrijal da taro stranstvo so e Roma. I aplikacija koristinela jekh alatka koja so šaj te detektirinel o problemija ki amari komuna, hem adava te ovel javno dostapno, hem te šaj sarine čitinena le, te šaj spodelinena informacije ki adaja aplikacija, te ovel praktično jekh alatka kolaja so sarine amen šaj te komunicirina maškar amende, bašo amare sekojdnevna problemija, kolencar so soočina amen, a voedno amen sar komuna te dikha adava hem te la akcije, te šaj te počmina amen da prema tumare potrebe sar graѓanија, te završina o bukja. Isto agjaar, amen akaja alatka ka koristinava andre vnatrešno ki amari komuna pomegju o vrabotime, čisto te džana o predmetija da, koj lela, dži kote tano, koga ka završinel pe, te da amenge rokija, te šaj te ova poefikasna ki amari buti. Ama o glavno cel tari akaja aplikacija i tani te šaj te resa dži ko svako dizutno ki amari komuna, te šaj te šuna sekole dizutneskoro glaso, te šaj te šuna leskere potrebe, so cel te šaj te ova poefikasna sar komuna, hem te šaj te rešina lengere problemija so posigate. Денеска сме соберени во општина Шуто Оризари да ја промовираме иновативната алатка Комјунити, која алатка е развиена во рамките на проектот Здружи се за заедницата, кој е финансиран од УСАИД, а се имплементира од страна на невладините организации Конект, Индиго, Аполонија и во соработка со ЕВН. Ромскиот ресурсен центар е локалното јадро за општина Шуто Оризари и помага во имплементацијата на активностите на локално ниво. Во суштина, денеска граѓаните имаат прилика да се запознаат повеќе со комјунити алатката, што значи комјунити алатката, како може да ја користат во секојдневниот живот. Идејата на оваа комјунити алатка е да ги вклучи граѓаните во секојдневните процеси, да имаат прилика преку користење на иновативни решенија да ги споделуваат нивните проблеми, да комуницираат со сите останати граѓани и да пренесуваат одредени пораки до локалните институции, особено до општината. Од друга страна, општината може да ги прибира поплаките, потребите на граѓаните и соодветно да реагира за нивно решавање. Овој проект се имплементира на национално ниво во Република Северна Македонија и денеска, како што кажав, во Шуто Оризари, еве, може и да се види дека граѓаните покажуваат многу голем интерес за оваа алатка. Доаѓаат тука, им помагаме да се логираат, да се регистрираат и понатака они можат да ја користат во секојдневната комуникација преку оваа алатка со сите институции, па и помеѓу граѓаните меѓу нив.